RCNA 366E40LZXR. Kombiniran frižider so Neofrost tehnologija. Висок, убав и навистина елегантен. Металниот сјај на неговото лице нема да изгледи со текот на времето. Тоа е едноставно безвременски. Сепак, неговата силна страна е тоа што е баш кул. Може би ве подсетува на другите, но тој зад своите врати го крие своето најсилно оружје за двојно побрзо ладење и максимална свежина. Neofrost технологијата со независно ладење на фрижидерот и замрзнувачот одржува висока влажност на воздухот без мешање на мирисите. Поради тоа, намирниците ја задржуваат својата свежина подолго отколку што обично очекувате. Everfresh Plus е неговиот заштитен знак. Посебна преграда во која се задржува високата влажност на воздухот, со што свежите намирници остануваат свежи до 30 дена. Моќната технологија преземена од NASA, Fresh Guard, ги отстранува непријатните мириси побрзо од ионизаторот и ја продолжува свежината на намирниците. ProSmart Inverter компресорот му овозможува да биде истовремено штедлив и тивок. Долговечноста на моторот е неговиот заштитен знак и со регистрација на производот на веб страницата ја продолжувате гаранцијата на моторот на вкупно 10 години. Знае да биде и многу економичен, благодарение на Eco Mode, кој следи колку често го отворате фрижидерот. А кога ќе му додадете поголема количина на намирници одеднаш, тој може да ја забрза јачината на ладење, бидејќи има опција Quick Cool и Quick Freeze. Доколку сте заборавиле да ја затворите вратата, ќе ви извести со звучен сигнал. А кога одите на годишен одмор или подолго патување, може да го исклучи само фрижидерскиот дел. Секогаш сјаен со LED странично светло и стаклени полици кои се лесни за одржување. Во кратки црти, тоа е убав, голем, силен, педантен, штедлив и тивок. И вистински заштитник на кој секогаш можете да се подпрете.